Во полициска станица заврши лекарот кој снимил видео во кое се гледа лекарски персонал и пациенти на кои се пружала помош во Тетовската болница на Оделенијето за киретажа, а беше објавено преку мрежата TikTok. По пријава од директорот на болницата Пулм Вела, 20 минути пред полноќ, полицијата го привела 43-годишникот, вработен како анестезиолог. Во киретажа, тоа е во делот од гинекологија, во делот на киретажа. Тоа е над брзата помош. Како дознавте за видеото? Некој ви јави, вие го видовте? Видеото случајно ми го даде еден од вашите колеги. Јас бев во Скопје за, сега знаете вие, за рамазански после ифтар. И одма, чим го видов видеото, одма дојдов во Тетово и бев до полицијата да го пријавам случајот. Дека ова не е сериозна работа. Министерот за здравство Фатмир Меџити информираше дека лекарот е отпуштен од работа. Како министер за здравство, бев во ист момент, значи, ме комуницираше директорот Плум Вела и туку и началникот на СВРТ тоа ме комуницираше, ми кажа дека е приведен лекарот и ја можам да ви кажам за тоа. Тоа што друго било во TikTok, цела јавност и пошироко видела што се случува, а ние, како здравствени работници, не како министер, се страмиме од овој чин. Дали ќе преземете некои мерки сега? Апсолутно, не, прекинуваме, значи работниот однос сместа ќе му прекине. Бев денеска во координација и со многу други институции и со председателката на лекарска комисија и бара веднаш, значи да се прекине и да се одземе лиценцата за работа на дотичниот доктор. Од лекарската комора најостро го осудуваат инцидентот и велат дека итно ќе го испитаат случајот и во најкус рок ќе бидат свикани органите на комората за да го разгледаат и да преземат мерки и активности. Со Кодексот за медицинска деонтологија, лекарите се обврзуваат дека професијата ќе ја вршат совесно и одговорно, дека ќе го почитуваат човековото достоинство и правата на болните и ќе ја чуваат нивната доверба. Лекарската комора како самостојна и професионална организација на сите доктори на медицина во нашата земја продолжува да работи на заштита и унапредување на стручноста и етичките должности и права на докторите на медицина, но со критички однос кон оние кои го рушат достоинството, угледот и интегритетот на професијата како дејност од посебен обштествен интерес. Јавен обвинител работи на случајот и по негово документирање ќе биде поднесена соодветна пријава. Според неофицијални информации, во ваков случај, лицето може да се товари за кривично дело неовластено снимање.